Vrti, vrti. Ne čekaj. Ti ne vrtiš. Pa trema imaš? Ajde, opusti se. Zapamti, koje vrtiš, ja prefrljaš težinata na dolnata noga. Super. Ajde. Odlično. Petka. Ajde, ajde, vrti. Probaj malo po vrgu da ideš. Da viš kako polesno se vrti. Ajde. Ajde, ajde, vrti. Vrti. Pa idi pravo, sega staj gi skijete pravo. Pa svrti. Ajde. Vrti. Odlično. Vrti pak. Super, vrti. Ne se plaši, malo po vrgu idi, nemaj ga. Vrti. A? Što zadnji oddeo? Ne možeš da ga doneseš? Ne. Samo za noga te mrdni. Evo, vežba je ovdje. Ajde. Tu ideš po vrgu, mnogo je polesno da ga mrdaš nogete. Pomalku trijenje ima po vrgu. Ajde, vlagaj pravo u liniju. Ako ti je toplo, jaknata od kopči od ozdova. Dolni od del od kopči od jaknata, za da ti bude polo hladno malo. Da. Znaš kako je mrda skijata ovdje? Tako mrda ga i dur se skije. Isto to je, nema drugo. Ако си добра, може да ве однесе на тој повелениот там. Не на брзиот, ама на повелениот. Ти прашај. Ако мислиш дека овде ти е досадно, кажи му, can we go there? Can we go the next? Or, нешто прашај. Не е досадно. Не, ако одим на другиот, првен со тебе сакам да. Не можемо со мене, дека картата не ти работи таму. А со инструктора злагаш преку ред. Нема, окей, нема да се плаши. Знаеш да вртиш, знаеш да закочиш. Што се плашиш, кажеш? Зашто е пострмно? Да. Истото е. Не знам како ќе закочам на пострмно. Истото ќе си вртиш. Сврти си на една страна и иди скроз паралелно и ќе застанеш. Не може.
за плуг да кочиш? Не за мене, за да кочиш. За плуг можеш да закочиш. Да. Ќе притиснеш, место да притиснеш на една страна за да свртиш, ќе притиснеш од двете страни и ќе застанеш. Да, така знам да го. Па тоа. Ќе ти направи мастиката гладна. Затоа мастика прошли пот жвакаше? Да. Затоа беше гладна кој вел. Мастика те прави гладен. Мама, се така ми да се спуштам на дуѓе. Така. Ти се спушташ затоа. Ти се спушташ трет дан ти е на скија. Ти трет дан луѓе овде е цела година скија, а овде уште скија. Okay? Ти се спушташ, не се секира. Наредно пот ти кажа, има се спуштиш одгоре. И после овде, кај ќе те пуштим, кај ќе те пуштим после овде, ова ќе ти биде досадно и рамно. Ќе викаш после да идуваме горе. Ќе видиш. Сеја ти научи да вртиш. Дека горе нема, не можев да свртим. Мора да свртиш. Тоа ти е мора. Ако ќе гледаш нешто, идеш да удриш, мора да свртиш, да укочиш, мора да направиш. Ја не можам да направиш. И горе ќе биде побрзо, може ќе се движиш. Треба да кочиш побрзо, да вртиш побрзо. Побрзо да мислиш, нема, о, има време, нема време, одма треба да свртиш. Затоа ти овде навикни се, ќе идемо горе, па ќе се вратиме па овде доле да видиш после кога ќе се осетиш ова. Не се сетиш. На тоа немај да мислиш. Само гледај да подобруеш техниката. Подобро да вртиш, подобро да кочиш. Подобро баланс имаш. Друго не се секрет, не останеш.